Cultura MK е синоним за добра книга. Асоциација за веќе препознатливите прибежишта за страстните читатели, љубеници во пишаниот збор и талкачи низ бескрајниот литературен простор. Литература МК е потпис што стои под прекрасните книжарници стационирани на најфреквентните места во Скопје и во Битола. Приказната за Литература МК започна пред 14 години како интернет продавница, а денес е големо семејство. Вистина, ова е големо семејство од прекрасни книжевни простори кои почнаа да се создаваат во 2016 година, кога интернет книжарницата се пресели во ексклузивен простор во најфреквентната пешачка артерија на Скопје, улицата Македонија. Оваа книжарница веќе 4 години нуди голем избор на книги од сите издавачки куќи, како и богата програма, разни случувања и содржини наменети за сите возрасти и за сите вкусови. Литературни и музички дружења, гостувања на домашни и инострански автори, креативни средби со уметници и едукативни работилници за најмалите читатели. Потоа според потребите се нижеа и следните 5 книжарници. Во Трговскиот центар Рамстор во Скопје, потоа на Широк сокак во Битола, минатата година почна да работи и книжарницата во Веро центарот, а потоа и книжарницата во најстариот градски трговски центар во Скопје. Оваа година семејството се збогати и со уште еден урбан простор, убавата мала, но богата книжарница во Трговскиот центар Бунјаковец. Но тоа не е се. Почитувани љубители на пишаниот збор, драги пријатели на Литература МК, соработници, автори, читатели и следбеници на социјалните мрежи, вечерва стоиме пред седмата во едно и најголемата и најрепрезентативната кафе книжарница со единствен концепт во Македонија, Литература МК Суперстор. Вие, верната читателска публика, не следите во живо, онлайн, преку Facebook профилот и YouTube каналот на Литература МК. Јас сум Бранка Костиш Марковиќ и ви посакувам добре дојде на овој ексклузивен настан. Сигурно забележавте дека локацијата на Литература Суперстор е сместена на вториот кат на Скопје Сити Мол, на местото на некогашната игротека и на неколку метри од досегашниот отворен продажен простор на Литература МК. На површина од 500 метри квадратни со богата понуда на книги за сите генерации на неколку јазици, програма за подароци, канцеларијска и училишна опрема, играчки и кафуле, од денеска почнуваме нова приказна. Го отвораме новиот простор, вратите на новата урбана суперпродавница на Литература МК во Скопје Сити Мол, и ова е најголемата и најбогата со содржини книжарница во нашата земја. Како и со останатите книжарници, новиот продажен простор на Литература МК во Сити Мол ќе ја збогати понудата на македонската книжевна сцена со најбараните домашни и светски наслови од Арсламина и останатите издавачки куќи кај нас. На полиците на овој импозантен простор застапен е голем избор од белетристика, книжевност за деца и стручна литература на македонски, албански, англиски, германски и на француски јазик. Сега би сакала да го поканам Дарко Фидановски, еден од двајцата основачи покрај Слободан Голубовски на успешниот македонски бренд Литература МК. Повелете, Дарко. Ви благодарам на тие што сме во мал број тука, нели, поради моменталната ситуација. Меѓутоа, многу сум горд и среќен што конечно сме во можност да ја отвориме оваа наша нова приказна. Секако, овој простор во Македонија ги носи светските книжарски трендови, оној нов концепт каде што нема само книги, туку повеќе наменски простор во кој што ги има многу содржини. Како што може да се види од просторот, ние заедно со во соработка со Сити Мол развивме еден прекрасен простор, прекрасно дизајниран, кој што одговара на, според мене, визуелно, естетски, на се она што можеме во светот да го видиме, а ни се допаѓа. Како што ќе видите и од кадрите кои подоцна ќе одат во време на концертот, во овој наш голем простор, затоа и го нарековме Литература МК Суперстор, да се надеваме дека еден ден во градот ќе имаме и Мегастор. Секако, најбитниот дел се книгите, во најголем дел од книжарницата, се поместени сите
речи си сите изданија, наречи си сите издавачи од Македонија, она што е модерна продукција во моментов. Имаме цел еден дел каде што е поместена литература на странски јазици, значи ќе може дури и тие што не го говорат македонскиот јазик да најдат тоа што им е потребно тука. Потоа имаме дел за детска литература, имаме дел во кој што може да се најдат секакви едукативни играчки, понатаму имаме дел во кој што имаме изработки, дел арт корнер, имаме училиштен прибор и секако има и дел, голем дел за она што се нарекува гифт, односно подароци, нешто што многу му недостасуваше на овој град, на едно место да може човек да одбере, да купи еден подарок кој што понатаму ќе биде уникатен и ќе му значи на тој што ќе му го подари. Е, сега, овој простор позади мене е убавото катче со кое што сите се гордееме. Тоа е промотивниот простор кој воедно ќе функционира и како кафе-бар, кога условите ќе го дозволат тоа, што значи ќе може да се седне, да се испие кафе, да се прочита по некоја книга или едноставно да се размисли околу тоа што понатаму. Мене особено ми се допаѓа концептот затоа што во соработка со брендот Кафе Италија овдека ќе може да се напие од така наречените specialty coffees, значи од Бурунди, од Коста Рика и од Етиопија. Секако ќе има и други интересни содржини, ќе имаме вински бар, ќе се одржуваат настани и верувам дека ќе заживее конечно онака како што доликува на еден ваков простор. Накратко тоа е, ве поканувам сите кои што за жал не можевме да се собереме денеска овдека во живо да го отвориме овој простор, ве поканувам да дојдете, да го видите новиот простор, да си поприкажеме и да бидеме сите да заедно дел од оваа, се надевам, многу успешна приказна што ќе ни донесе уште вакви простори. Благодарам, Дарко. Знаете дека литература МК и досега покрај што ги поддржуваше литератите, македонската книжевност, ги поддржуваше и генерално уметниците, луѓето од културата, културната сцена, па затоа и вечерва ќе имаме ексклузивна можност ова навистина прекрасна книжарница да ни ја направи уште посвечена со концерт нашиот гитарски виртуоз Владко Стефановски, кој што од неодамна има ветер во едра, една млада сила. Тоа е Јан Стефановски на тапани и Иван Кукич на бас гитара. Но пред да им дозволам да не радуваат со нивната музика, јас ќе го замолам Владко да ни одговори на неколку прашања. Прво, како ви се допаѓа просторот? Вие денес имавте овде проба. Дали инспирира она што е најважно за уметниците? Добро вечер и од мене. Голем поздрав и честитки за овој прекрасен простор. Го видов уште пред некој ден, дојдов да видам каде тоа ќе свириме. Она од што најмногу се плашев, акустиката е средена фантастично, како да се работи за тонско студио. Овие гредички зад мене се навистина феноменална акустичка изолација. И се разбира, ќе ни биде на нас тројца чест и големо задоволство еве да учествуваме на овој свечен чин на отварање и на пуштање во промет на оваа продавница и на собствениците и на вработените им посакувам многу среќа и успех и уште еднаш им честитам на храброста да се нафатат на една вака амбициозен проект да направат една ваква продавница која навистина делува светски и изгледа импозантно. Владко, вие неодамна гостувавте во емисијата Астроном, уште еден бренд на литература МК, и таму предизвикавте големо внимание кај македонската јавност со тоа што најавивте дека овој период на изолација се крчка нов албум, Тафталиџе Шафал, особено беа тафталиџанци одушевени. Кажете ни зашто станува збор? Па, веќе се снимени 9-10 номери за новиот албум. Во моментов ги пишувам текстовите и ги финализирам аранжманите. Веќе имам и двајца гости. Едниот е Васил Хаджиманов на клавиатури од Београд, едниот е Попа Санович на клавиатури од Загреб. Веројатно списокот на гости ќе го зголемиме, ама јас сум многу возбуден околу материјалот, затоа што беше задоволство да се работи со овие млади луѓе, со Јан и со Иван.
и ми дадоа една нова инспирација и една нова сила, и она што го слушам ми наликува веќе на готов производ. Она што излегува од звучниците, верувате, не го работиме на мускули, туку музиката некако сама излегува и сама тече. Баш сум задоволен до овој, како да кажам, со процесот, до овој момент сум многу задоволен. Се надевам дека и до крај ќе биде така. Велат уметниците процесот и поважен од конечниот производ, да ви веруваме. Се разбира дека е. Ние доработиме, тоа е, тука е нашата радост. Ако ќе се заврши, после гледаш завршен проект. Да откриеме уште една работа. Вам ви е многу лесно инспирацијата да ја преточувате во зборови, меѓутоа во периодов пишувате и мемоари. Имате зад себе многу стихови, но како е да се создава едно прозно дело? Па, ја пишувам тоа на што се сеќавам. Верувам дека на многу работи не се сеќавам, а затоа консултирам архива, копам по мојата архива, копам по некои интересни датуми, моменти, изданија, награди. Ама тоа е, ќе биде помалку интересно. Ја мислам дека читателите ќе ги интересира мојот приватен живот. И ќе отворам и фајлови од мојот приватен живот, и тоа е нешто што верувам дека ќе биде интригантно за публиката. Да видат како јас сум ги доживувал сите тие ups and downs, сите тие премрежија низ кои сум поминувал. Ќе бидам, многу ми е важно да напишам искрен, дали ќе биде книга, не знам, сега се фајлови. Значи, сега се фајлови, да. Не е фикција, реален живот. Реален живот, и тоа многу реален, да. Да. И сега да не должиме, сигурно армија гледачи на нашите мрежи очекува што ќе слушне вечерва од Владко Стефановски трио. Па ќе се подпреме на некои познати теми, рефрени и на некои непознати импровизации. И ја би сакал во оваа прилика да ги поздравам сите оние што ќе најдат време и желба да не следат на YouTube каналот, така и да ги поздравам сите кои не следат и да ги поздравам сите оние кои одложено ќе ја гледаат оваа снимка. Верувам дека ќе имаме добар звук. Расположени сме за свирење затоа што скоро 2 месеци не сме имале јавен настап. Така што ова е еден мал празник за сите нас. Благодарам многу. Повелете, сцената е ваша. Thank you.
далеко ми патува ночва мислата, високо над планини, по небесни широчини, летам над градот, во облак претворен, трепери ноќта, под ветер пролетен. Соби легнати, мирно спијат душички, во еден кревет спијаш ти, во чисти меки постели, во соно твој реки сребрени, љубат златни зраци сончеви, свират нежно гајди кавали, свират химни и тишини. Во душата ти гори кандилце, силно свети грее мало пламенче. Далеко ми патува ночва мислата, високо над планини, по небесни широчини, во соно твој реки сребрени, љубат златни зраци сончеви, свират нежно гајди кавали, свират химни тишини. Во душата ти горе кандилце, силно свети грее мало пламе. Душата ти гори кандилце, со две раце го чувам да не угасне. Thank you.
едва, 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 три, едва.
dumba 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 rumba dumba da rum dum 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 dumba dum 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 dumba dum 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 Dumba dumba rumba dumba dumba rumba dumba da rum dum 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 pa dum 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 pa rum dum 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 pa dum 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 pa rumba da dumba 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 da da rumba dumba dumba dum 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 pa dum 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 dum
sam šetal, ja sam bil na zapad. Da najdam parče lep za mene i za tvoja ta familija. Ej, da ima ko šta nema, pa rekupam beo konj. I da javam denja noće, i na jave, i na čovjek ima sreća, koga gasne sudbina. Ve da ima, ko šta nema, pa da kupam deo konja. I da java, denje noće, i na jave. Spear.
Ja bi sakal da vi odsvirime i da vi odpejeme jedna pesna koja je posvetena na ovoj grad vo kojoj što živeme. Se vika, pesnata se vika Skopje. Ti sme braća stari, takva ljubav čini pari. Ti me čuvaš, ti me svaćaš, ti za kusur ne mi fađaš. Da, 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 nasmeti se i ne beri gajle. Namigni mi, ajde na zdravlje. Hvala vi mnogo, stignavme do kraja od na našiот настап. Уште еднаш да ги поздравам луѓето од Литература МК и да им честитам на ова прекрасно здание. Ама во овие моменти би сакал да ги поздравам и да упатиме со следната нумера еден поздрав и подршка до сите луѓе кои се борат со здравјето на сите нас, а тоа се докторите, медицинските сестри, болничкиот персонал, возачите, шоферите на брзите помоши, на сите луѓе кои се занимаваат со здравјето во овие навистина драматични моменти на людската цивилизација. Следната нумера ќе биде
bistra voda и ќе ја посветиме токму на нив и со тоа ќе завршиме оваа наша свирка. Би сакал да се заблагодарам на малкумината присутни и би сакал да се заблагодарам на сите што не гледаат и што не пратат. И верувам дека слушнавте што свиревме, верувам дека ова што овде се случуваше дојде и до вас. И ете уште еднаш голем поздрав, имајте убава вечер, имајте лека ноќ и да се гледаме во живо што почесто и што повеќе. Фала ви. Сакате сега да се одјавиме? Да, не. Ова во сценариото стоеше дека ќе го завршите настапот, но ајде да искористиме оваа можност, еве сега, да кажеме дека ова е одличен почеток на една супер приказна, иако музиката и книгата се две различни платформи, секогаш спојот е магичен, дека ова место ќе работи секој ден, од понеделник до сабота, од 10 до 18 часот, и дека сите што до 1 јуни ќе го посетат, ќе имаат 30% попуст и ќе добијат една книга како подарок од изданието на Арс Ламина и јас од името на сите од литература МК ќе му се заблагодарам на Владко Стефановски, на Јан и на Иван за ова прекрасна можност. Вистинско уживање на сите наши гледачи и сите читатели. Добра ноќ и чувајте си го здравието, а ние ќе се погрижиме за вашето расположение и за високото ниво на писменост со нашите изданија. Повелете.